Малечката Цървенкапа. Цървенкапа беше мало девојче и сите ја сакаа, но најмногу од сите ја сакаше незината баба. Еден ден мајка ѝ рече: «Дојди, малечка Црвенкапа, еве ти кифлички, едно парче торта и шише вино. Однеси ги кај баба ти. Тргни пред да стане жешко и оди по патот. Може да паднеш и да го скрши шишето. Ке внимава, мамо», вели Црвенкапа. Бабата живееше во шумата на половина пат до селото. И токму кога Црвенкапа влезе во шумата, еден волк ја сретна. Црвенкапа не знаеше какво лошо суштество тој беше и воопшто не се уплаши од него. «Добро утро, мала Црвенкапа!» «Најлюбезно благодарам!» «Здраво! Одам да го видам баба ми!» «Да? А што имаш во кошницата? Кифлички, торта и вино?» «Каде живее баба ти?» «Па, она му позади дрвата, на половина пат до селото», покажа малечката Црвенкапа. Малечката Црвенкапа го крена погледот, ги виде сончевите зраци како танцуваат низ дрвата и убави цвекиња растеа на секаде, па си помисли: «Ако и однесам на баба свеж букет цвекиња, тоа многу ќе ја израдува нејзе». Таа истрча од патеката во шумата да бара цвекиња. И секогаш кога ќе собереше едно, нејзе и се допаѓаше некое друго, уште повеќе. Трчаше понатака и така таа влезе длабоко во шумата. Во меѓувреме, лошиот волк истрча во куќата на бабата и тропна на вратата. Никој не се јави. Волкот го крена резето на вратата. Ја остави вратата ширум отворена и отиде право во спалната, во креветот на бабата. За тоа време малечката Црвенкапа трчаше и собираше цвекиња, а кога собра толку многу што не можеше да ги носи повеќе, таа се сети на баба ѝ, па таа тргна по патот за кај неа. Беше изненадена кога ја најде вратата од куќата отворена. Во креветот лежеше баба и со капата на глава и изгледаше многу чудно. «Бабо, јас имаш толку големи очи, за да по-добро да те глијам. Бабо, јас имаш толку големи уши, за по-добро да те слушам. Бабо, јас имаш толку голем нос, за по-добро да те миришам. Но, бабо, зошто имаш толку големи раце? За подобро да те прегрнам, дете мое. Бабо, јас имаш толку големи жаби, за да подобро да те ласнам. Токму тогаш, волкот скокна од креветот и истрча надвор по Црвенкапа. Црвенкапа избега надвор од куќата и силно врискаше. Бабата, која што редеше дрва позади куќата, грабна стап и со трчање дојде да види што се случува. «Заминувај од тука! Бегај! Оди си!» викаше бабата. Волкот се исплаши од бабата, избега далеку во шумата и никогаш веќе не се врати тука. А Црвенкапа пак доаѓаше кај баба ѝ, ама веќе не скршнуваше од патот. Ти се допадна ова што го гледаше? Стави лайк или рейт или остави коментар.